Последниот мандат на Социјалдемократскиот сојуз во Струмица измина без реализација на ветени крупни проекти во областа на стопанството и економијата и придонесе за економско заостанување на Струмица и регионот. Таквото неодговорно однесување директно влијаеше на бројот и квалитетот на вработувањето. Придонесе за намалување на стандардот и иселување на нашите сограѓани. За да го добие третиот мандат, Социјалдемократскиот сојуз во Струмица во областа на стопанството ветуваше нови индустриски зони со 300 нови локации за производствени погони, 300 нови фабрики и 3000 работни места. Ветуваше гасификација на земјоделските површини во населените места, нов современ пазар, нов туристички концепт, нов градски саем за производите. Денеска, кога го бара четвртиот мандат за Струмица, редно е Социјалдемократскиот сојуз да им одговори на Струмичани. До каде е изградбата на зона Исток, односно индустриска зона Сачево? Каде се 16 ветени фабрики, од кои четири требаше да бидат странски? Струмичани го очекуваа отварањето на капацитетите за производство на метални производи и индустрија за неметални производи, погони за хемиски производи, производство на мебел и други. Ниту една од овие најавени активности не го дочекаа светлото на денот. Индустриската зона Сачево и денеска е обрасната со трева. До каде е гасификацијата на Струмичкото поле, односно колку од нашите земјоделци од Банско, Муртино, Баница, Водоча, Куклиш и други го користат природниот гас?